Бездомништвото останува еден од најголемите проблеми кои што не може да се искорени. Напротив, бројот на бездомни лица постојано расте. Јас сум Джейлан Велију, а денес под гласни идеи ќе дискутираме со Тони Станковски, председател на Сдруженијето на граѓани Љубезност. Здраво, Тони, добро дојде во гласни идеи. Здраво, благодарам на поканата. Љубезност е здружение кое што таргетира социјално загрозени лица и бездомници. Зошто се основало, која беше потребата од основање на такво здружение и кои се целите? Да, значи негде 2013 година одлучивме како поединци да не ја вртиме главата кога ќе поминеме некаде покрај некоја клупа во паркот или било каде во некој влез каде што се движат или престојуваат бездомни лица. Едноставно да дадеме дел од себе и да им помогнеме на некаков начин. И тоа го правевме на таков начин што набавувавме храна во текот на седмицата и на крајот на седмицата ќе однесевме на некој поединец или на некој семејство што го имавме детектирано претходно. Како не запознава со оваа активност нашите пријатели, роднини, колеги од работа, така да се приклучува и на тој начин почна да расте приказната во однос на организиран пристап за давање на помош некому кој што е во потреба. Така да 2015 година го формивме Сдруженијето Љубезност. Пред тоа функциониравме како една група, да кажеме, во склоп на една друга организација, кој што се викаше Поглед кон вистината, каде што оној хуманитарен дел го водевме ние. А веќе од 2015 година се формализиравме и самото Сдружение Љубезност го води тој, го има тоа име каде што е здружение кое што помага на бездомници и социјално загрозени семејства и поединци. Така да од тогаш до сега тоа е една убава приказна каде што голем број на луѓе се вклучени на најразличен начин за да дадат свој личен придонес во помагањето на овие наши сограѓани. Да. Но не останавте нели само на помош со храна, односно хуманитарна помош, сега веќе има и други активности и љубезност. Нели ги помага бездомните лица, социјално загрозените категории преку вадење на лична документација и така натаму. Да, хуманитарната помош беше некоја основна или да речеме водечка или најголем процент нели давање на донации во храна, хигиена, облека, покујни на електрични апарати, се она што е потребно за било кого, нели, за да живее нормален живот, да има основни услови за живот. Сето тоа на некој начин доаѓавме до тие донации и истите ги насочувавме да помогнеме на што поголем број на социјално загрозени семејства, вклучително и бездомни семејства. Меѓутоа, од некаде 2017-2018 година полека почнавме да воведуваме некои нови активности, а тоа е давање на психолошка, на социјална поддршка. Затоа што увидовме дека давањето на хуманитарна помош до безкрај едноставно не е решение, трајно решение, него е нешто што е адхок во моментот, иако потребата нели за храна е секојдневна. Меѓутоа паралелно да почнеме еден процес на нивна ресоциализација и реинтеграција. За тоа да го направиме беше нели потребно да вклучиме определени услуги. Така да веќе од 2019 година во поголем обем беше вклучена таа поддршка и 2021 година, 2021 вклучително со еден интегриран пристап на давање на социјална, правна и медицинска поддршка, каде што луѓето им помагавме да може да остварат некој социјално право, да извадат документи. Имаме многу случаи каде што се среќаваме секој ден со ситуации каде што највеќе кај децата, меѓутоа и кај повозрастните се без лични документи или како што ги знаеме фантоми, нели? Процесот на вадење на документите малце покомплициран од вообичаени, ако се на време се извади.
така да тоа изискува и време, и труд, и енергија и средства, за да може да се здобијат со основните документи, за да може понатаму нели да проследиме и она што следува понатаму, нели, не знам, вработување или пак остварување на социјално право или пак правење на договор за да се здобијат со место на живење под кирија или било што друго. Значи, како здружение љубезно се учествува во процесот на реинтеграција, да кажам, на поединците повторно во општеството. Па да, тоа е основната работа и на тоа даваме поголемо тежиште во изминативе неколку години, да едноставно им помогнеме на луѓето да застанат на своји нозе. Едноставно да може да почнат сами да придонесуваат за себе и за своите семејства. Да може да ги отрнеме од статусот во кој што се заглавени можеби подолго време, нешто по нивна вина, меѓутоа нешто и ради околностите. И да им овозможиме, нели, ете, освен права, освен документи, да посредуваме за нивно вработување. Да можат едноставно да се вработат, да им помогнеме во организирање на враќање на долговите што ги имаат акумулирано во претходен период и да почнат од некоја позитивна нула, нели, во својот живот, едноставно да продолжат понатаму. Сега се задржиме малку на бездомништвото како проблем. Според статистиките на Обединетите нации, постојат некаде 100 милиони луѓе во светот се бездомни лица. Дали има податоци колкав е бројот кај нас? Нели излегуваат некои податоци кои што се различни, некојаш 300, некојаш 500 и сега на кои податоци треба да веруваме? И дополнително сакам да прашам со какви проблеми се соочуваат луѓето кои што живеат на улица. Сигурно мислам не е тоа едноставно. Че се отфрлени од општеството, од случајните минувачи што кажа и што друго мислам се случува. Сигурно имаш некои сведоштва да споделиш. Бројот на бездомници на светско ниво е голем, да. Еве и да ти ги спомна бројките. Многу побогати држави од нашата држава се соочуваат со предизвикот на бездомништвото. Меѓутоа, од друга страна, немаат недостаток на системско решение како да ги обслужуваат, како да ги прифаќаат, како едноставно да ги реинтегрираат во општеството. Можеби тоа е нешто што е недостаток кај нас, затоа што не е доволно развиен тој систем, има делови каде што и воопшто не постои систем, нели, за може тие да се реинтегрираат во општеството. Така да бројката кај нас едно варира, од друга страна немаме конкретен податок колку бездомници има. Сите калкулираме со некакви бројки, едни кажуваат 300, други кажуваат 500, ние велиме 1000. И сега да се докажеме колку се, нели? Затоа што има еден голем број на бездомни семејства кои што до скоро време не биле евидентирани како бездомници, затоа што можеби некој од нив остварувал некакво социјално право кој што го стекнал во претходен период. Во меѓувреме останал без. Во меѓувреме останува без место на живење или покривна глава и дали живее негде покрај Вардар, дали некаде под мост, дали на некое друго трето место. Меѓутоа од статусот што веќе го здобил, едноставно не се категоризира нели со статус дека е бездомник. За тоа да може да се евидентира, потребно е да имаме некоја база на податоци, регистар, каде што ќе може да се мапираат постојано, значи овие наши сограѓани кои што го имаат тој статусен карактер, нели, за бездомници, затоа што самото бездомништво е малце сеопфатна област, значи немаме само активни бездомници, имаме потенцијални бездомници, имаме бездомници кои што скриени, значи имаме скриено бездомништво. Или привремени. Или привремени, да, или се случило некаква, нешто се случило, да речеме, опожарена куќа или било што изгубено изгубена собственост поради X причини. И остануваат на улица. Имаме таков пример кој што се среќаваме во текот на нашето работење. Така да бездомништвото е малце широка област и за да може да имаме едноставно точна
ситуација на теренот, потребно е да имаме таков еден регистар. Затоа се заложуваме од 2017 година навака да може да направиме таков еден регистар кој што ќе помогне многу за да ја знаеме точната бројка на бездомниците и социјално загрозените. А од друга страна да видиме предизвиците и проблемите со кои што се соочуваат, зашто многу од тие приказни се слични, меѓутоа има различни специфики има. Трета работа, здруженијата ќе можат ајде да кажеме, со соработка, со консултација меѓусебна, со пратење на ситуацијата заеднички да соодветно да помагаат, затоа што имаме луѓе кои што семејства и поединци кои што се покриени можеби од повеќе организации, меѓутоа имаме и други кои што не се покриени од ниту една организација. И на крајот државата ќе има во секој момент ситуацијата под контрола во однос на тоа да соодветно на ситуацијата на терен што ќе биде евидентирана во таа база на податоци, соодветно да креира соодветни мерки, регулативата да ја менува, не да биде тоа нешто што ќе биде донесено само во канцеларија во 4 зидови, меѓутоа да не соодействува на вистинската ситуација на терен. Така че вака преку регистарот ќе имате увид во на терен што се случува всушност. Сето она што се случува на терен едноставно ќе биде евидентирано со сите специфики, со сите предизвици и соодветно на тоа ќе може да се креираат соодветно и мерки и регулативи. Добро, во однос на сместувачките капацитети како стои државата? Да, и она од претходното прашање, проблемите со кои што се соочуваат бездомниците или она што го имаат како своја позадина или како историја, нели, на тоа што дошле во таква ситуација. Ја го споменав пред малку дека многу тие приказни се слични. Меѓутоа има и различни специфики, не знам, опожарени, изгубиле куќата поради расипани разнишени меѓучовечки односи во семејството, или пак ради извршител, ради долгови, ради не знам, касино или било што, нели, каде што едноставно вложува, го трошат сето она што го имаат и се задолжуваат дополнително, така да едноставно остануваат на улица и не само што остануваат на улица, него се продлабочува нивната агонија со тоа што се оддаваат на различни пороци, кои што едноставно што повеќе ги влечат надолу, до безизлез, се додека не изгубат надеж дека едноставно дека го допреле дното, нели, и едноставно се во некоја ситуација каде што гледаат дека се во некој безизлез и некои од нив едноставно размислуваат и да си го земат животот. Да, и затоа тука неминовно е, нели, да имат психосоцијална поддршка и, нели, разговори со психолози и така натаму. Дефинитивно таа поддршка е многу битна. Не само во процесот, да кажеме, на нивно помагање и онаму каде што се, него и кога веќе почнуваме да работиме со нив, дали е тоа сместување, дали е било што, значи многу е потребно, повеќе од потребно да се има таква поддршка, сеопфатна интегрирана поддршка, затоа што тоа дава голем придонес во нивното реинтегрирање, затоа што реинтеграцијата и ресоциализацијата не се случува преку ноќ, тоа е долготраен процес, меѓутоа е на здрава основа, се прават промени на долги патеки, се прават промени. Апсолутно, да. Околу сместувачките капацитети? Да, сместувачките капацитети, тоа е нешто што исто така меѓу многуте други работи со кои што се разликуваме во однос на многу други земји и кои што се наши соседи, меѓутоа и да не ги спомнуваме и европските земји, западноевропските земји. Значи, едноставно како држава немаме сместувачки капацитети или немаме доволно. Како ќе го дефинираме? Може би едното и другото да го кажеме, затоа што ако кажеме немаме, тоа значи дека таму каде што се сместени немаат основни услови за живот. Значи исто како да нема, исто како да е некоја напуштена куќа која што ја употребуваат, или значи тоа не значи дека не им е овозможено во даден момент, меѓутоа со текот на времето станало во многу лоша ситуација затоа што не се одржува. Не се одржува, да, затоа што не се работи со самите, онака квалитетно со самите
корисници, со самите бездомници, со самите луѓе кои што се сместени таму, за да може да стекнат некои навики, да има одговорност, да има правила, да има некои работи кои што би требало да бидат воведени за да може да тоа да се одржува и да биде во добра кондиција како што почнало. И самите тие најверојатно треба да чувствуваат одговорност нели за местото каде што живеат за да го одржуваат, ама тоа оди паралелно со реинтеграцијата. Така, тоа е и целта на реинтеграцијата и на ресоциализацијата, да ги стекнат тие навики, да стекнат одговорности, затоа што определено време или подолго време они биле надвор на улица, биле надвор од системот, надвор од случувањата, некои од нив и генерацијски се бездомници. Значи, нивните родители били и они како деца, порастат и се бездомници, така да некои од нив и не ги стекнале тие вредности. Нема никаде. Многу, да, нема никаде. Околината е таква каква што е, нели, каде што живеат, каде што се движат. Многу лесно можат да бидат плен на криминал, нели, едноставно да влезат во некаков криминал. Така да тие вредности, тие норми, тие одговорности, навики се нешто со кое што треба да се позабавиме малце по-сериозно и како држава, меѓутоа и како невладин сектор, се со цел да се направи навистина вистинска промена. И како општество јас би рекла и како сите луѓе, мислам без разлика дали се од власта или од невладиниот сектор, треба да се свесни за овие проблеми во општеството. Како што кажа на почетокот, не да ги одменуваат луѓето, туку да помислат дека и тие се човечки суштества, дека нешто им се случува штом се во таква состојба. Бидејќи јас си земам од себе си пример, ако јас живеев на улица, сигурно немаше да ги имам овие мислења и ставови сега и овие вредности. Бидејќи нели околината ти ги создава на некој начин и влијае и дефинитивно ако ги имаше тие вредности или нели дали сме свесни беше прашањето, дали сме свесни како држава. Може би сме свесни, може би не се сме свесни. Од време на време се во различен период, да кажеме, ова прашање добива на значење, меѓутоа не е нешто што станува како постојана нека активност на некаква промена. Затоа што она што го имаме сега како систем не функционира, значи соодветно, затоа што не е целта некого да сместиш некаде и да го заборавиш, нели да му дадеш, значи сместување, односно вдомувањето не е процес некого да го ставиш некаде и да го заборавиш, него едноставно е нешто каде што треба да го сместиш, меѓутоа да продолжиш да му даваш поддршка или да биде тоа, нели, домување со поддршка каде што соодветно ќе им се даде соодветна ајде кажеме насока за да може да се реинтегрира тоа семејство или тој поединец или да се ресоциализира. Каква е праксата во другите земји, како што спомена, во однос на реинтеграцијата? Во другите земји е многу поразлично. Значи тоа е системско решение каде што бездомниците уште од нивното мапирање и нивната прва средба со нив на некој начин и давањето на хуманитарна помош веќе се знае во кој правец едноставно може да се упатат, затоа што тој ланец на поддршка и на нивна реинтеграција е исполнет со повеќе делови. Значи има доста капацитети, имаат, значи западноевропските земји доста капацитети на нивно сместување, дали се тоа дневни центри, дали се ноќни центри, дали се само за преспивање или пак 24 часовни шелтер центри, каде што им е обезбедено и сместување, и спиење, и нека интеракција со нив, има 3 пати јадење во текот на денот, доколку се ноќни центри, тогаш нели еден оброк и преспивање. Понатаму има многу услови за бањање, сигурно има за лична хигиена, за лична хигиена, така е, кај нас мислам дека тоа за перење на нивната облека, за постелнината, за менување доколку нешто штетено скинато. Нешто што би требало да функционира 24 часа, значи во текот на цела година. Понатаму имаат центри за професионална и социјална реинтеграција, за да може тие лица во даден момент, нели, определен период се во
ноќните центри, нели шелтер центри определен период се нели во дневните, да едноставно се следи нивната работа, нивниот развој и соодветно на тоа може да одат нели во следен степен или чекор за нивна поддршка, тоа е и во центрите за професионална и социјална реинтеграција, каде што се проценува нивната работоспособност, се има некакви workshopoви, работилници за нивна можеби до едукација за нивна преквалификација, исто така барање на работа, нели едноставно помагање во тој процес, па се до процесот на индивидуално обдомување. Значи каде што повторно со поддршка продолжуваат понатаму нели да се интегрираат во општеството, затоа што сите овие работи недостасуваат кај нас. Значи ние ги немаме или имаме само еден дел кој што е парцијално, кој што е дел од некој помал дел од некој сегмент нели од цела оваа приказна и кој што ги нема да речеме основните услови за да може да функционира или не може засебно да функционира, таку мора да биде малце по интегрирано, значи заедно со други ајде да кажеме поддршки во тој процес. Па добро, јас толку имав да те прашам, бидејќи мислам дека фативме некако генерално темата, ако имаш да додадеш нешто. Би додал дека потребата за да се има посистемско решение за помагањето на бездомниците посебно е повеќе од потребна. Има расположливи ресурси во државата кои што дали се тоа невладините, дали се претежно невладините, значи кои што се ставаат на располагање нели на државата да може да работат на оваа проблематика, меѓутоа многу е потребна поддршката од државата за да може тоа да се реализира, затоа што во западноевропските земји, не само во западноевропските, него и други земји кои што можеби дали во наша околина или на Балканот, повеќе вложуваат во овој процес, поддржувајќи ги невладините да можат тоа да го остварат и да го развијат, нели уште повеќе. Така да се надевам дека ете во блиска иднина со сите овие соработки што ги имаме, да кажеме на дневно ниво, со некој дел од институциите, дека и таа соработка би се проширила, би се продлабочила и дека ќе се има сенс да можеме да направиме еден исчекор во помагањето на бездомниците во следен период. Благодарам за гостувањето и за разговорот. Благодарам на поканата. Почитувани гледачи, за повеќе емисии следете на YouTube каналот Гласни идеи.